Нашето училиште овој пат е домаќин на настанот, кој што всушност претставува состанок, каде што се разгледуваат тековните активности и се планираат следните активности. Инаку, проектот завршува некаде август 2019 година, со што последниот состанок ќе биде во Анкара, Турција. Првиот ден го искористивме гостите да ја запознаат Македонија, поточно беа во Охрид и воодушевени се од самата посета. Вчерашниот ден го поминавме во Тетово, каде што се дружевме и го видовме делот од животот во Тетово, односно како луѓето живеат. И денеска е последниот ден каде што ги доделуваме сертификатите, а потоа се оди во Скопје и имаме разглед на главниот град на Република Македонија. Со тоа завршува и програмата во Тетово и секој си заминува во својот дом. Се надевам дека со добри чувства, добро поминато време во нашата држава и во нашето училиште, се разбира. Тука работиме на Веб 2.0 алатки како да се применат во наставата. Значи, има милион алатки на интернет и сакавме само да ги споделиме добрите практики. Значи, не секоја земја истото го применува, така да со самата соработка помеѓу професорите, односно наставниците, добиваме методи и техники кои што може да се применат во наставата со примена на Веб 2.0 алатките. Така да нашите наставници ги добиваат добрите искуства од другите држави, а исто така и другите држави ги добиваат добрите искуства од нашето училиште. Казвам се Димитър Добрев от Професионална гимназия по икономика в България, град Се викам Димитар Добрев од Професионалната економска гимназија во Бугарија. Вашето училиште Моша Пијаде има долгогодишна практика и умее да обединува професори од различни земји кои предлагаат успешни платформи и други инструменти во образованието. А сето тоа ни овозможува да се доближиме до современото образование преку технологијата. Многу сме задоволни од она што го научивме, за да го примениме во нашето образование. Този проект ни помогна. Овој проект ни помогна да изработиме неколку интересни веб инструменти кои ги пренесовме на другите професори и може да се каже дека го заобиколивме традиционалното учење, зашто работиме со ново поколение ученици кои користат нови технологии и ние, професорите, се обидуваме да бидеме поблиску до нив, да ги мотивираме и да го направиме наставниот процес поинтересен. My name is Lola. He is my work colleague Miguel Ángel. We come from Spain. Јас сум Лола Михаел, ние доаѓаме од Шпанија. Тука на проектот сме дојдени со шест наставници и доаѓаме од различни. За сега самиот проект и периодот кој што поминаме е во најдобар ред и убаво си поминува. Примената на овие алатки многу ни помага во работата во нашето училиште и применувајќи ги овие алатки, самите ученици се многу среќни за нивната примена, бидејќи се многу интересни. Hi, I am Merve from Turkey. I am an English teacher in my country. Здраво, јас сум Мерве и сум наставник по англиски во моето училиште. Ова е Јелда, исто така наставник во англиски во училиштето. Значи, ние сме координатори на проектот, за сега домаќинот добро си ја врши својата работа и заминуваме со многу добри мемории. Значи, наставниците во Турција не се толку вешти во имплементација на Веб 2.0 алатките и затоа овој проект ни помогна за да ги зголемат компетенциите за примена на истите во образованието. We are a Italian team. I am English teacher. Јас сум Маридена, наставник по англиски јазик од Италија кој доаѓа, а ова е Симона, координатор на проектот. Многу сме среќни поради оваа посета, бидејќи ова претставува една голема размена на култури. Многу сме задоволни од самиот регион, од самата природа и од јадењето кое што го пробавме тука. The project is about the best practice in Значи, самиот проект, како што кажавме, претставува Веб 2.0 алатки за примена во едукацијата. Многу е битен овој проект за нас, бидејќи со многуте активности, како што со состаноци претходно што ги имавме, споделивме многу добри практики помеѓу нас наставниците, многу различни методи и алатки кои што може да ги примениме во наставата и можам да кажам дека Македонија е многу напредна во оваа насока, ако се споредиме со нас, бидејќи применуваат доста повеќе алатки во наставата. I'm the headmaster of the first vocational school. Значи, јас сум директорот на училиштето во Кавала. Тука сме како тимот на Грција кој учествува во овој проект. Овој проект, односно Веб 2.0 алатките, се многу значајни за нас, бидејќи имаме сродни струки кои што се во нашето училиште, како што е IT струката и многу сме среќни што сме тука во моментот. I'm Poppy, Poppy Dolu. I am the Greek coordinator of the project. Јас сум Попи Долу, координатор на тимот од Грција. Можам да кажам дека овој проект многу допринесува за нас, бидејќи можеме да размениме искуства и идеи со другите наставници. Многу сме задоволни од домаќинот кој што успеа да направи сѐ од себе за да се чувствуваме добре дојдени. My name is Diana Beldiman and here is Ние сме претставниците од Романија. Овој проект всушност претставува како може да се извлече најдоброто од самите Веб 2.0 алатки. До сега со проектот сме доста далеку и ги идентификувавме дел од алатките кои што можат да допринесат за подобрување на самата настава. Многу сме среќни што сме тука и соработката со нашиот партнер Мошап АД од Тетово. Работиме и соработуваме доста време и мислам дека понатаму ќе продолжиме со истата соработка.